Без уметност не се живее. Ова го порачаа младите актери на синоќешната премиера на театарски „Џумбус“, чиј режисер е младиот Игор Томески. Големата дружина која настапи на сцената во Центарот за култура во Тетово, за прв пат учествуваше во едно несекојдневно театарско остварување, или како што вели режисерот, театарски апсурд. Сите го чекаа театарскиот „Џумбус“, но никако да започне. Таква барем беше приказната на представата. Она што беше потенцирано во текот на целата представа е дека младите во Тетово не добиваат шанса за да го изразат сопствениот талент. Преку ова театарско дело сакаа да истакнат дека тие се во сенка, но и дека преку вакви проекти ќе се обидат да воведат промени. Театарски „Џумбус“ се подготвува само два месеци. Значи, имавме минимално време да ја подготвиме оваа представа и мислам дека одлично се покажавме со оглед на времето кое што ни беше дадено и условите кои што ни беа понудени. Значи, мораме да се пожалиме на лошите услови за младите да подготвуваат театарски представи. Токму тоа е и пораката на оваа представа. Па најблиску можеме представата да ја дефинираме како театар на апсурд. Значи, како што гледачите можеа да видат, цело време се најавува тој театарски „Џумбус“, нели, насловот на представата, но никако да започне. Значи, имаме комедија, имаме сериозни моменти, микс на се во едно. Ова е еден вид на експериментален театар, спој на неколку едночинки. Сакавме баш со оваа порака која што имаме да покажеме нешто ново, еден нов концепт на нашите тетовчани и мислам дека добро се снајдовме во тоа и мислам дека публиката беше задоволна и добро го прифати овој нов вид на театарска представа. Театарската сцена во Тетово е хаос. Тоа подразбира дека младите тетовски таленти не се таму каде што треба да бидат, на оваа сцена. Цели здруженија земаат големи пари за представи во кои што се вложува минимално, додека младите тетовски таленти немаат простор и услови да се искажат. Некои од нив имале искуство со театарски представи или пак краткометражни филмови, а некои за прв пат стапнаа на сцена. Она што е заедничко за сите нив е големата љубов која ја негуваат за театарот. Као вработен во театарот, кој како што нас ни правеа, така, кај што ги бркав јас, така и они нас не бркане ни дозволија да си га обавимо нашата работа, уствари да си пробамо за представава и си дојдовмо неподготвени. Пораката е баш таа, која дека не ни дозволува на обичните актери што сакаа да просперираа, дека едноставно не ни даваат до можност. Темава и идејата на режисерот беше со едно да се каже дека има премногу таленти во Тетово, а режисерите не се залагаат за нив и не пробуваат да ги наградуваат и да ги направат поголеми и поголеми. Имам искуство, значи веќе 6 или 7 години сум на сцена, имам глумено во три аматерски филма, во неколку детски представи, представи за возрасни имам глумено и ова искуство не може да се опише со зборови и затоа сум среќен што младите дебитанти, така да ги наречам, имаа чест да го искусат ова искуство. Овој лик го прифатив само бидејќи режисерот Игор ми понуди навистина нешто интересно, нешто што тетовскиот театар досега не видел. Преку различни сегменти или необични сцени, да ги наречам, тетовската публика вечерва виде една необична представа. Да ја кажем представа не е доволен збор, бидејќи ова беше нешто многу повеќе, ова беше шоу. Театарски „Џумбус“ се надевам дека им се допадна на сите и дека во иднина пак повторно со истите актери, истата екипа ќе не гледаат. Порака за сите, дека на сите треба да се даде шанса, на талентираните луѓе, не да се чуваат во сенка. И така имаше и на плакатот беше така пишано, значи талентираните луѓе да не се чуваат во сенка, туку да им се даде можност за да и они просперираат. Тетовци беа присутни на едно несекојдневно театарско случување, производ на млади ентузијасти, како што се нарекуваат тие самите. По 2 часа глума, екипата од речиси 30 актери беше наградена со аплауз од присутните.